팀을 나뉘는 두 팀. 끝나거라. Добро вечер, почитувани гледачи, добро дојдовте на вториот натпревар во рамките на Бибол Лигата, кога е во прашање македонскиот представник екипата на Куманово 2009 и дуелот против можеби еден од најсериозните кандидати за освојување на титулата во Бибол на тренирањето, каде што тоа е тимот на Хапоел Галил Елион. Овој надпревар ќе биде воедно и втор за екипата на Куманово во рамките на Балканското надпреварување. Реков најсериозен кандидат за освојување на првото место оваа година во Балканското надпреварување, заедно со останатите кои што доаѓаат токму од оваа земја, буквално можеби и една од кошаркарските велесили, тоа е Израел. Интересно ќе биде да се проследи и оваа сезона, знаејќи дека токму од Македонија, кога во прашање македонската јавност, играат уште две екипи, тоа е тимот на ТФТ и со екипата на ФМП Академија Навико. Тоа се трите представници кои што не представуваат оваа година во Балканското надпреварување. На денешниот дуел помеѓу КК Куманово и Хапоел Нуфар Енерджи Галил Елион е комплетното име на оваа екипа. Се судиите Огнен Јокич од Црнагора, потоа Лиорис Елетреидис од Грција, заедно со Јоанис Агреј Фолис исто така од Грција, додека делегат на средбата е нашиот некогашен прославен судија Александар Милојевич, кој што пред крајот на минатата сезона се повлече од активното судење на кошаркарски надпревари и сега е комесар на кошаркарските средби, како и со оваа титула е и дел од Македонската кошаркарска федерација. Инако што се однесува до тимовите на двете екипи, уште еднаш ќе кажам дека нема промени кога е во прашање тимот на Куманово, тоа се Андреј Настовски, потоа Джонатан Александр Холмс, Милош Јовановиќ, Иван Волкановски, Джукан Джукановиќ, Лука Димитријевски, Хелеп Джозеф, Ѓорѓе Каплановиќ, Ѓорѓи Ѓоргиевски, Стеван Глигоријевиќ и Ненад Зивчевиќ, тренер на тимот Игор Ѓоргиевски.
за Израелците, кои што пред два дена го солада тимот на ФМП, дури со 20 поени разлика, ке настапат Ике Ирео Егбу, Езиан Ешендор, Брайс Вашингтон, Итай Москович, Алон Сапир, Омер Тал, Рон Кохен, Нимрод Леви, Габриел Чачашвили, Чалаус Левис и Јуал Левин. Тоа е составот на израелскиот представник, кој што денеска, барем почетокот на надпреварот, ќе го започне со следните петмина: Исај Езендорф, потоа Нимрод Леви со број 15, Итај Москович со број 7, Брайс Вашингтон со број 6 и Чалагун Леви со број 40. На спротивната страна, по подолго време после повредата, на мечот со Емзете се врати центарот Капланович заедно со Григоријевиќ, потоа Джукановиќ, Джозеф Кејлеб и секако најголемото пријатно изненадување, тоа е младиот Милош Јовановиќ, кој што денеска ќе го започне мечот за тимот на Куманово. Е, сега навистина ова е прв меч новие две екипи во рамките на било кое надпреварување. Ќе биде интересно да видиме каков е односот на силите на паркетот денеска. Се очекува судиското потврдување, веќе го имаме првиот позиционен напад за гостинската екипа, започува преку Луис, на него излегува Јовановиќ, потоа со број 7 со топката е Московиќ, па сега со број 5 тоа е Езиндорф и веќе доста лесни поени, барем на почетокот, поени за Брус Вашингтон и водство на самиот старт за гостите од 2:0. Прв напад и за тимот на Куманово, Дјукан Дјукановиќ, па сега Кејлеп, Каплановиќ, Дјукановиќ, далеку по физички се супериорни кошаркарите од Израел, Григоријевиќ, се 5 секунди, Каплановиќ ќе оди 1 на 1, се помалку време, да видиме се реши за Кејлеп, сепак измина времето и покрај тоа беше изблокиран, резултатот е 2:0 по поените на Есијан Езендорф. На самиот почеток Куманово не го искористи овој прв позиционен напад на мечот, инаку токму овој тим е во серија од 3 порази по почетната победа против Ангели. Навистина ќе биде денеска тешко против израелскиот тим да се направи нешто повеќе, но секако спортски е да се надеваме дека може да направиме нешто против израелскиот тим, барем да пружиме отпор и сила против реномираниот представник, кој што според одредени информации има дури буџет од 2 милиони евра за оваа сезона и представува вистинско освежување во израелската лига кога е во прашање нивниот квалитет. Во меѓувреме Вашингтон кај гостите промаши, пошто прекршок токму истоимениот играч направи и нов напад ќе има за Куманово. Григоријевиќ треба да уфрли топката во игра. Веднаш потоа оди Джукановиќ со топката, токму на него беше прекршокот направен. Комбинација со Каплановиќ, повторно го имаме Джукановиќ, блок добива од Григоријевиќ, уште 9 секунди, мора да бие кон кошот. Кејлеп, се помалку време, мора 1 на 1, знае да решава овакви ситуации, но сега беше изблокиран, има нови 24 секунди за тимот на Куманово по блокот, кој што го направи играчот со број 5 кај гостинската екипа, тоа е Езиан Ејздорф, кој што на самиот почеток асистираше при првиот напад на гостинската екипа. Сега консултација на судискиот двоец од Грција заедно со Црногорецот Јокич, сепак ќе има само една секунда за напад на Куманово. Буквално кога бил изблокиран Кејлеп и кога токму противничкиот играч има нагазнато линијата, сепак имало блок, Кејлеп сега за 3 поени, Бунар, но времето одмина, немаше обрач и поради тоа уште еден неискористен трет напад за домашната екипа, минута и 30 секунди од стартот на овој меч. Гостите се во напад, Луис, па повторно Вашингтон, Луис против младиот Милош Јовановиќ, Московиќ, Луис, Изендорф, Луис, уште 5 секунди, 1 на 1 од голема далечина, непрецизно, кој ќе ја собере топката, вистинска борба под кошот, времето избира и на крајот, оваа борба под кошот на Куманово, Каплановиќ дојде до неја,
Веднаш ја пренесе топката на противничката половина. Келеп до Глигоријевиќ, има просто да шутира, знаат вакви позиции. Сега од табла на влез, непрецизен, се избори за нов напад, прекашот и поел. Храбриот Глигоријевиќ знае да даде максимум на паркетот, ова се негови препознатливи влезови и битки под кошевите. Иако промаши во првиот обид, успеа да се избори за офанзивен скок, веднаш потоа на втор обрач, прецизен под прекршок за први поени на Куманово после 2 минути и точно 10 секунди, прецизен и во дополнителното слободно фрлање, Куманово доаѓа до прва предност од 3:2. Луис, Вашингтон, убава комбинација, одлично фрлување во втор план. Воиграна комбинација за први поени за Луис и преднос од 4:3. Джукановиќ, Глигоријевиќ, Хелеп. Бара топка Глигоријевиќ, ја добива. Покраја од линијата, ќе оди сам. Ја губи за кратко, уште 5 секунди, повторно Глигоријевиќ. На влез, долг шут, не успеа. И сега против напад за гостите. Паметен прекршок на Јовановиќ. Ова е прв тимски за тимот на Куманово. Гостите за разлика од нив заработија 2 прекршоци. Веднаш двојна замена. Јовановиќ и Георијевиќ излегуваат од игра. На нивно место влегуваат Холмс и Зивчевиќ. Шавагун Луис ке ја уфрли топката во игра, комбинира со Леви, имало прекршок од Джукановиќ, над седмицата Московиќ. Нова топка од страна и 18 секунди за напад за израелците. Повторно Луис, комбинира со Московиќ. Луис против Вајца. Од табла промашува, дефанзивен скок на Холмс. Додавање до Келеп, се лизна топката од неговите раце. Уште еден пропуштен напад за тимот на Куманово. За сега стрелците резервирани на самиот старт. Неефикасен период од надпреварот останува за сега по две реализации на двете страни. Сега Настовски е во игра на местото на Келеп, кој што имаше серија на две грешки. Сега удар за три поени на гостите, се обиде оддалечина, тоа е Леви, не успеа, дефанзивен скок на Джукан Джукановиќ, па сега Настовски, Холмс може 1-1. Продолжува Холмс, со ова соло акција, одлично, се сврте од табла на искуство, први поени за американецот во дресот на Куманово, 5:4. Одлично, тука го исфрли Холмс. Потоа положување, убави поени на Вашингтон, за него четврти поен. 5-6. Зивчевиќ од голема далечина. За 3, прекратко. Луис, Леви против Холмс. Не погодува, Капланови се бори. Вашингтон, сега тој минути на Вашингтон, 5-8. Ајде, пуши го игре нешто. Джукановиќ, убав до Капланович, бараше контакт, судиите тоа не го видоа, продолжи играта, Луис сега на спротивната страна, убаво до Леви, лесни поени, 5-10, тайм-аут за Куманово, а на повреда се жали, тоа е Джукан Джукановиќ. На виделина излегува квалитетот барем
иако сме веќе почеток на, на мечот, но сепак во играноста и секако по квалитетниот ростер кој што го имаат гостите за разлика од македонскиот тим, доаѓаат до плюс 5, со што резултираше за првиот тайм-аут на денешната средба од страна на домашниот тренер Игор Георгиевски, кој што овој тим го презеде некаде на полусезоната од минатата сезона. Само да подсетиме дека Куманово одлично го одигра тој дел од сезоната, со што ја принуди управата на Кошарскиот клуб Куманово да му ја даде довербата на стартот од новата сезона, каде што барем за сега не одат работите како што сите очекуваат. Напад за Куманово, веќе повторно се враќаме на надпреварот. Зивчевиќ ја пренесе топката, Насловски има мали проблем, не успеа да ја пренесе оваа топка. Колмс има доволно простор, Каплановиќ, Насловски. Судиите велат прекршок во напад. Московиќ, Луис, повторно Луис, комбинира со леви, далеку поголем, повисок, поширок распон на рацете и лесни поени на кошаркарот кој што го бележи четвртиот поен, 5-12, за сега највисока предност. Настовски, продолжува Настовски, убаво до Зивчевиќ, има доволно простор, во додавање грешка, нов против напад за израелците. Сега дали ќе има атрактивни, Комсовија да го изблокира леви, направи прекршок, не дозволи лесни поени и ќе има две слободни фрлања за кошаркарот, кој за сега има 4 поени, а исто така, според официјалната статистика, има и еден скок. Токму тој ќе се најде на линијата за слободни фрлања, со цел да ја зголеми позитивата во овие моменти за тимот на гостите. 5-12 стои на семафорот во спортската сала на Средното економско училиште Перонаков. Леви прецизен во првиот обид. 5-13. Не прецизен во вториот обид, останува плюс 8 за тимот на Галил. Настовски. Тој ја пренесува топката. Не му ја додаде Васлимов до Келеп. Веднаш потоа против напад. И Настовски направи прекршок. Ако има две слободни фрлања за Ике Иро Егбу. Повторно Настовски оди на клупа, Дјукан Дјуканович се враќа во игра. Незадоволен и понатаму домашниот тренер. Серија на грешки за тимот на Куманово, со што полека резултира со период каде што Куманово веќе нема 2 минути постигнато поен. И сето тоа го користи барем во овие моменти Ирок Бел за првите поени на надпреварот и првата двоцифрена предност на мечот во корист на гостинската екипа. Имаме проблем со пренос на топката. Холмс, Дјукан Дјуканович. Имаме доволно време. 15 секунди, па сега Холмс, Зивчевиќ. Сега тој ја презема одговорноста, се решава за Холмс. Далеку посигурен и по-висок, но беше изблокиран против напад за израелците. Имали лесни поени, сепак не, за среќа на кумановци. Дјукан Дјуканович, убава асистенција до Келе. Одлично, експлозивно, се обиде да помине покрај двајца и ја положи за 7-15. Удар за 3 поени.
Прецизен Москович и за него први поени на мечот. 7-18, Келеп, асистенција до Зивчевич. Прекраток. Нова може за зголемување на предноста. Ари Екбу. Сега тоа е со топката. Убава асистенција до 15-ката леви за 7-20. Нимрот леви за сега на ефикасен со 7 поени. Тука е Брейс Вашингтон со 6. Куманово е во напад. Грешка на Зивчевиќ против напад на Галил Елион. 7-22. Ейнзорф и сега нова грешка. Повторно леви 7-24. Како трна работите, ова ќе биде убедлива победа на гостите. Уште 2 минути и 22 секунди до крајот на првата четвртина. Зивчевиќ. Се решава сам да оди. Повторно Зивчевиќ. Прекршок. И ќе има поени. По прекршокот кој што го направи кошаркарцот овде 33, Габриел Чичашвили. Буквално се заинати Зивчевиќ. Ја истера работата до крај. Поентираше и над него беше направен прекршок. Се уште голема позитивата, 9-24, ке има и дополнително слободно фрлање. Прецизен во дополнителното. Популарниот Зи, 10-24, во корист на гостите. Иро Егбу. Повторно Иро Егбу. Комбинира со деветката Тал. Убава комбинација. Чичиашвили. Нови поени. 10-26. Зивчевиќ. Саме. Оди за три поени. Прекраток. Чичиашвили. Услови за против напад. Но Дјукановиќ успеа да ја пресече ова топка. Комбинира со Зивчевиќ. Повторно изблокиран. Дјукан Дјукановиќ, прекршок над него во обидот да положи. Нови замени во редовите на КК Куманово, на местото на Каплановиќ и неверојатно Келеп. Во игра влегува Волкановски заедно со Настовски. Прецизен во првиот обид Дјукан Дјукановиќ. Половичен во овие два обиди, а во борбата под обрачот Чичиашвили ја исфали топката во аут. Нови 14 секунди за Куманово. Настовски има доволно простор, се решава за Волкановски. Ја загуби топката против напад за гостите. Тал за три поени, промашува. Настовски дефанзивен скок. Дјукан Дјукановиќ, па повторно Настовски. Холмс. Волкановски, сега тој е 1-1. Прекршок над него, ќе има две слободни фрлања. Затоа што веќе и двете екипи одамна го искористија бонусот и токму кошаркарот на Куманово ќе се најде на линијата за слободни фрлања. Прецизен во првиот обид. 12-26. Прецизен и во вториот. 13-26. Луис. И понатаму Луис. Браво, Окале, браво, браво.
Танавски излегува на него, уште 8 секунди, судиите велат чекори. Легуваме во последната минута од првата четвртина. Овој период од играта комплетно им припадна на гостите, сосема очекувано. Највисоки плюс 15. Повторно Дјуканович, Настовски. Оди кон кошот, се заглави. Па сега Јовановиќ, уште 5 секунди. Убав дриблинг, добро помина. И на крајот топката му беше избиена. Уште 3 секунди за овој напад. Израелците ќе имаат буквално цел напад со што ќе може да ја финишираат оваа четвртина. Настовски, уште 2 секунди со звукот на сирената, прекраток. Се бори понатаму, но не успеа да дојде до оваа топка. Луис. Докрај ќе одат. Омер Тал. Бара блок. Уште 10 секунди. Луис. А сега Вашингтон. Удар за 3 поени на Иро Егбу. Не успеа. И ова ќе биде резултатот по првиот период и првите 10 минути игра. 13-26 во корис на гостинската екипа, што се однесува до ефикасноста. Буквално поените во Кумано ги распределија неколку играчи, по 3 поени Стеван Глигоревиќ и Ненад Зивчевиќ, по 2 поени Иван Вокановски, Холмс и Келеб, додека само еден поен има Дјукановиќ, што се однесува до скоковите. 4 офанзивни има Куманово, 7 дефанзивни, вкупно 11. Додека статистиката која што вели дека има дури 8 загубени топки домашните кошаркари. На спортивната страна, далеку порасположени за игра се гостите. Нимрот Леви со 9 поени е најдобар воедно по првиот период на листата стрелци. На втората позиција Брейкс Вашингтон со 6 поени, додека што се однесува пак до скоковите. Купно 9, од кои што 7 дефанзивни и 2 офанзивни и далеку помалку грешки во нападот имаат само 2 загубени топки и дури 5 асистенции по самата трансформација од одбраната во нападот. Веќе сме на стартот на втората четвртина. Глигоревиќ, откако стартот му припадна на преварот нему, заедно со Дјукан Дјукановиќ, Келеб, Холмс и Јовановиќ го стартуваат вториот период. Нова грешка на Кубановчани, но се успеа Холмс да ја собере оваа топка, уште 7 секунди. 5, Дјукановиќ од голема далечина. За 3 поени, непрецизен, останува 13-26. Прокоцкан првиот напад на стартот од втората четвртина. Иро Егбу против Келеб. Вашингтон оди на блок. Па сега Тао. Иро Егбу. Чичиашвили. Иро Егбу. Удар од далечина на Левин. Не успеа, не прецизен. Против напад преку Дјукановиќ. Ја вади надвор до Келеб, па сега Григоревиќ, ова е негова позиција, не успеа. Офанзивен скок на Холмс, но не успеа да ја врати. Со цел да го пресече овој навистина опасен напад на Израелците, Јовановиќ ја зеде топката во раце и го прекина нападот на Израелците по додавањето на Холмс, кој што сакаше
да спаси напад за Куманово, но на крајот и попре големата пожртвуваност, овој напад ќе му припадне на гостинскиот тим. Тао, убава комбинација, кошто Вашингтон поентира, 8 поен. Јовановиќ, повторно нова грешка, Лејс. Какви поени на Иро Егбу. Атрактивно, брутално. Ќе биде сигурно помеѓу најдобрите 5 за ова коло. Во балканското надпреварување. Прекршок над Григоријевич. При овој атрактивен поен, најверојатно ја повреди раката и е заменет. За сега, за неговото име, стојат бројките од 4 поени. Григоријевич, Ѓукановиќ, се заглави, но ја избија топката. Луис, Зичин, Сиче, сега тој во против напад, забива. За 15-30. Леви, Луис, за 3 поени се дига, погодува. 33-15. Нова грешка и повторно ќе има напад за гостите. Ова на крајот ќе биде голема победа на израелците. Иако уште не помина ни првото полувреме. Нова грешка. Згрешија во додавањето. Деветката Тал заедно со 15-ката Леви. Зичевиќ. Григоријевиќ. Ѓукановиќ, Келеп, Холмс, Ѓукановиќ, Зивчевиќ. Григоријевиќ, судите велат топка за Куманово. Последен со неа играл. Луис. Само 4 секунди само за Куманово. Келев. Шутира. Непрецизен. Повторно израелците тренуваат во против напад. Чиашвили не загуби топката. Но убаво проигра. До десетката Коен. И веднаш по тоа прекршок. Токму од овој играч над Ѓукановиќ. Шест минути и 52 секунди до крајот на првото полувреме. Зивчевиќ, Ѓукановиќ, Григоријевиќ, Келеп, повторно Ѓукановиќ. Нова загубена топка. Тал. Веднаш проигрување за Леви, повторно Тал со топката. Уште 10 секунди. Удар за 3 поени, Ѓукановиќ направи прекршок и ќе има 3 слободни фрлања за овој кошаркар. Настовски се враќа во игра, а Ѓукановиќ издегува
во тимот на Куманова. Прецизен во првиот обид. До сега има и еден дефанзивен скок. Прецизен во вториот обид. 15-35. Во сите три обиди максимално прецизен за плюс 21. 15-36. Келев. Григоријевич. Настовски. Се заглави. Уште 5 секунди. Григоријевич. Може тој сам. Убаво до Зивчевич. Од табла. Промашување. Останува 15-36. Пропуште напати за израелците. Се обиде Чичијашвили. Григоријевич. Келеп. Настовски се дига за три. Не погодува. Чичијашвили. Григоријевич прекршок. Има две слободни фрлања за човекот кој што за сега има два поени и еден блок во овие точно 15 минути од надпреварот или пак негови 5 минути од оваа средба. Го промаши првиот обид. Прецизен во вториот. 15-37. Настовски. Повторно двајца одат на него. Зивчевич. Овиот бокот на планови се решава за Холмс. За три поени. Прецизен. 18-37. Сега леви, Гунар. Остави за против напад, Зивчеви сам. Погодува и дополнително. Одлично го виде тоа Капланович. Го проиграл со мениот Зивчевиќ. За 20-37 и само седми поен за Ненад Зивчевиќ, кој што според ефикасноста е најдобриот во редовите на нашата екипа. Четири минути и 44 секунди до крајот на првото полувреме. Веќе од подамна гостите имаат убедливо водство. Зичевиќ. Прецизен и во дополнителното слободно фрлање. 21-37. Тао. Па сега удар за три поени на Есендорф. Непрецизен против напад за Настовски, кој што не ја положи оваа топка, сакаше да го проигра Зивчевиќ, но за среќа на Куманово ќе има уште 20 секунди. Тук.
Oftono Holmes. Neprecizan. Kelep uspeo da osvoji ova topka. Đukanović za 3 poeni. Evo gdje poenite i za nego. 24-37. Konečno serija od 8 poeni na Kumanovo. Повторно и Куегбу промашува можност да проложи серијата за Куманова, која трае веќе 9-0. Зивчевиќ, повторно сам, погодува. 26-37 и ќе има дополнително слободно фрлање. Дали ќе има тајм-аут за израелците со цел да биде прекината оваа серија? Одлично Куманово влезе во ритам, покажа заби и од оние 15-37, сега на семафорот е 26-37 на 3 минути и 40 секунди на, до крајот на првото полувреме. Одлично го возвратија ударот домашните кошаркари. Се уште трае оваа серија од 11-0. Ке има и дополнително слободно фрлање за Зивчевиќ. Полека Куманово го враќа кислородот. Живнува. И се надеваме дека ќе проложи во таков ритам до крајот на надпреварот. Затоа што како трна работите, наведум, одеше кон катастрофален резултат, но полека покажуваме дека и ние знаеме да играме кошарка. 27-37. 12-0. Ирвегбу. Луис. Шијашвили. Не губи топката. Судите вела. Прекршен. Ова е трет прекршок за Куманово. Има уште еден за да се искористи бонусот. Топкот под кошот за израелците. Повторно брзите раце на Капланович. До Ѓукановиќ од табла, но тука Капланович за 29-37. Каков камбек на Куманово. Луис. Тао. Повторно Луис. Кегбу, сега Чичиашвили. Да загуби топката. Судите да повторно прекршат. За сега најнесигурен кај израелците Габриел Чичиашвили. Тука можеше слободно судијата да досуди и чекори и 3 секунди, но се решија за прекршок и го почастија со 2 слободни фрлања. Чичиашвили прецизен и во двата обиди. Прекината е серијата од 14-0. 29-39. Незадоволни гледачите по оваа судиска одлука. Но да се вратиме на натпреварот. Ѓукановиќ. Зивчевиќ. Холмс.
Keller se vidjela prekršaj. Лошо поставен блок. Прекршок во напад, како сакате. Нова топка за Галило. Ироегбу. Ироегбу и понатаму. Солира, погодува. Шести поен. Повторно Ироегбу. Беше осамен по дуг. Но промаши. Комана отрнула во напад. Келеп. Келеп и понатам. Одлично, но изблокира на крај. Гроегбу. Топка за 15-ката леви. И уште едно промашување. Зивчевик. Сега тој ќе ја пренесе топката. Прекршок. И ќе има две слободни фрлања. Ейнсдорф и понатаму протестира кај судијата Јокич, но ќе има две слободни фрлања за Ненад Зивчевиќ, кој за сега има 11 поени, 2 дефанзивни скока, 1 асистенција, 1 одземена топка и 2 загубени. Одличен ефект за најискусниот во редовите на Куманово. 31-41. И понатаму двоцифрена предност, но сега само на 10 поени. Да подсетиме за сите оние кои што после се приклучија. Дури 22 разлика вече за гостите. Ново промашување. И ова треба да е топка за Куманово. Последен со баскетот играше Ейнсдорф. Јукан Јуканович. Григоријевич, Ќуканович, чист пат, храбро, прецизно, 33-41. Последната минута од првото полувреме. Луис, не имаше ова топка Зивчевиќ. Не прецизно, но сепак на крајот Ейнсдорф за плюс 10. Уште 54 секунди. Зивчевиќ. Григоријевиќ. Каплановиќ. Проигрување кон Григоријевиќ. Не имало прекршок од страна на Ейнсдорф. Нови две слободни фрлања за Куманово. Григоријевиќ до сега има 3 поени и 3 скока и 1 асистенција. Можност да го зголеми своето поентерско салдо. Не прецизен во првиот обид. Триесет и четири, четириесет и осум секунди до крајот на првото полувреме. Повторно солира и Ноегбу и од голема далечина погодува. 34-46. За него 9 поен. Ѓуканович, Келеп, натаму Келеп, Григоријевиќ, Каплановиќ, сега тој сам, он Зивчевиќ, за 3 поени промашува. Највисок под кошот беше леви. Повторно Ироегбу сам. Над него направен прекршок и има две слободни фрлања.
A samo jedna sekunda za Kumanovo, nešto poveće da napravi do kraja na prvi odjel. Прецизен во првиот обид Иро Егбу, 10-ти поен. Прецизен и во вториот, 34-48. Само една секунда ќе има за тимот на Куманово. И не се ни обиде Ѓукановиќ да го упати финалниот удар. 34-48 по првото полувреме за гостинската екипа. Добро е вака како стојат работите на семафорот, како што беше некаде на средината на втората четвртина. Имаше Куманово и тоа убава серија од 12-0. Сето е тоа со цел да ја намали она висока позитива на гостите кои што има неверојатни 22 поени. Конечни 34-48 по првото полувреме, каде што гостите од почетокот до финишот на првиот дел доминираа, најефикасен на мечот Ејке и Корекбу, кај Галил Елион со 11 поени, 9 посигна Нимрот Леви, додека Брайс Вашингтон, кај екипата на гостите се истакна овие тројца кошаркари, кај Куманово за сега своја одлична партија и период од надпреварот има Ненад Зичеви со 13 поени, додека втор на листата, барем кога се во прашање поените, е Ѓукан Ѓукановиќ со 6 поени, со што се најефикасните поединци кај тимот на Куманово. Некаде по 15-те на минути, повторно се враќаме на стартот од вториот дел. We'll be right back.
We'll be right back.
Добро вечер и шеднаш поздрав од Средното економско училиште Перораков и спортската сала на овој образумен објект и стартот на второто полувреме за сите они кои што подосно се приклучи на официјалниот сајт на Бибел Кошаркарската лига, каде што можете да го проследите секој натпревар и секој меч од оваа натпреварување, вклучувајќи го и овој, како и претходните на Кошаркарскиот клуб Куманово, и на како и на сите останати возбудувања од рамките на оваа натпреварување. Како Куманово е домаќи на Хафел Галил Елиот, 34-48, натпревар кој што е од рамките на првата А група во ова балканско надпреварување, каде што гостите тотално доминираа во првото полувреме, има неверојатни 22 поени, но во финишот на првиот дел домаќините успеа да ја намалат предноста. Само да спомене уште една, според ефикасноста, најдобар на паркетот во едно и кај домашата екипа е Ненад Зивчевиќ, кој што има 13 поени, Дјукан Дјуканович 6 реализираше, додека на со 5 поени првиот дел го заврши Холмс. Кај гостите, тим кој што е еден од претендентите за освојување ова година на ова натпреварување, најдобар беше Иро Егбус со 11 поени, додека Леви реализираше 9. Првиот напад ќе го има гостите преку Тао, па сега веднаш на спротивната страна проигране Ейнсдорф, кој што реализираше за 3 поени, со што го отвара со удар од далечина второто полувреме и 34-51 за негов 7 поена денешниот меч. Зивчевиќ. Тоа е со топката. И понатаму Зивчевиќ. Сега тој за 3 поени, сепак се реши да ја дојде до Григоријевиќ од табла. Не успеа Чичијашвили против напад на гостите. Повторно Тале со топката. Додадена до Иро Егбу. Чичијашвили имаше прекршок. Не успеа да поентира, но затоа ќе има две слободни фрлања по одличното проигрување од може би најдобриот поединец и најголемото засилување ова сезона за Галил Елион, тоа е Ике и Коребу, кој што во првиот дел имаше 11 поени, исто така една асистенција, две одземени топки за ефикасен дел од него и учинок за гостинската екипа во првото полувреме. 34-52, кога е во прашање Габриел Чачашвили, тој застанува на бројката од 5 поени, а има 2 скока и една асистенција. Келит, непрепознатлива денеска негова партија, барем во првото полувреме. Дјукановиќ, па сега Зивчевиќ, кој е лидерот во Куманово. Асистенција до Каплановиќ, има во прекршок и ќе има 2 слободни фрлања за центарот на Куманово, кој што во првото полувреме, да подсетиме, имаше 2 поени, при тоа придодаде на неговото салдо и 4 скока, од кои што еден офанзивен. И понатаму сугерираат кон судијата Јокиќ, протестираат играчите на Куманово, поточно Каплановиќ, кој што заработи 2 слободни фрлања и можност да ја намали и текако големата позитива на гостите. Прецизен во првиот обид, 35-52. Прецизен и во вториот обид, 36-51. И Куекбу против Дјукановиќ. Проигрување до Тао. Го зафана двајца, кошаркари на Куманово, успеа да ја дојде до Чичијашвили, од Изичевиќ на него. Прекршок од страна на домашниот кошаркар. Спортски подадена рака. Топка од страна на прв тимски за прекршок за Куманово. Измина 1 минута и 20 секунди од третата четвртина. Тал. Ико Егбу. Чиста позиција за него. Не простува вакви ситуации. Погодува. 36-54. Дјукановиќ. Каплановиќ, Зивчевиќ, уште 5 секунди за овој напад, Зивчевиќ, Дјукановиќ, уште 3 секунди, лошо додавање, нова загубена топка.
Tal. Кегбу, Тао. Убаво го испарли тука Глигоревич, повторно Кегбу. Чуќе Швили се сврте од вториот обид, успеа да поентира. Повторно 20 поени разлика, 36-56. Джуканович. Зивчевич. Сам. Неизгледна позиција биеше, Капланович офанзивен скок. Отвичи Чијашвили, Капланович. Бого проигра Григоревич, чиста позиција за него. Непрецизен. Повторно Иро Егбу. Тао. Вашингтон. Повторно удар од далечина за Ейнсдорф. Тајмаут за Куманово. Веќе плюс 23, 36-59. Серија од 9-0 за гостите и веќе повторно убедлива предност од 36-59, со што резултираше и тајм-аут за домашниот тренер, се со цел да биде прекината оваа серија. Само два поени за домашната екипа во третиот период, наспроти они 11 на гостите. Хоум се враќа на паркетот. Келеп. Оди Келеп, убав дриблинг. Уште поубаво проигрување до Капланович. 38-59. Иро Егбу. Тао. Шиашвили. Иро Егбу. Саме. Погодува. Негови моменти на надпреварот. 38-62. 16 поен. Холмс. Убаво го исфрли Шиашвили, сега за 3 поени. Возвраќа 41-62. Тао. Келеп излегува на него. И понатаму Тао. Убаво додавање до Вашингтон, чиста позиција, него посака топката, излезе од обрачот. Трнува во против напад Капланович. На него беше направен прекршок, топка отстрана за израелците, ова ќе биде втор тимски за Куманово, цели 24 за напад. Зивчевич. Повторно Джуканович. Келеп. Зивчевич. Холмс. Келеп. Келеп, оди сам. Убаво, дриблинг, много со очега Чичешвили. Повторно блокада. Иро Егбу. Тао. Избега топката, не успеа да ја додржи. Сакаше сам да заврши, не успеа. Против напад за Куманов. Холмс, Зивчевич. На Планович, Саме, имаше мисмеч. Судиите велат прекршок. Още 16 секунди за напад. Thank you.
Nastavski se vraća na parketot. Đukanović, Bazićević. Ovdje dokle poentira. Повторно сам ја презеде одговорноста. Влезе и ова веќе, ако не се лажам, и четврти кош, кој што го постигнува искусниот кошеркар под прекршок, со што судиите уште еднаш го наградија со ново дополнително слободо фрлање. Број 15 поени за сега Зивчевиќ со можност да го зголеми своето поентирско салдо. Ова е 44-тиот за Куманово, 16-тиот за Зивчевиќ. Иро Егбу. Против Дюканович. Тао. Понатаму Тао. Ова топка до Чичиашвили. Највисок е. Но не успеа. Колмс. Успеа да го догроби дефанзивниот скок. Дюканович. Повторно Зивчевиќ. Зивчевиќ. Ова асистенција до Капланович. Има мисмеч. Може сам. И понатаму Капланович, но е загуби топката од Вашингтон. Дали се повреди Капланович на после блокада, без размислување. Го замажа Ейнсдор во наред од позадина. За аплоз и ерупција, за доволство на домашната публика по овој потек. Асо Каплановиќ што не е во ред, се жали на повреда и тоа на злобот од неговата лева нога. Пошто веднаш излегува од игра, на негово место влегува Григоријевиќ. Четириесет и четири, шеесет и два. Водат и понатаму гостите. Тао, за три поени, прекратко. Дюканович сам, ќе одели до крај. Ја додаде до Зивчевиќ. Екстра пас, повторно Холмс. Уште еден дриблинг, сега од табла. И повторно настава сега Чичиашвили. Како да го разлутија? Да се знае кој е главен на домашен паркет. Шут за три поени за Иро Егбу. Не простува вакви ситуации. Погодува 19-ти поен. 46-65. Зивчевиќ, сега тој за три поени. Погодува! Денеска е неговиот ден. 19-ти поен. Иро Егбу. Чичиашвили, имаше тука чекори, ова се некои нови правила. Дюканович до крај ќе одели, да, одбија топка Григоријевиќ, атрактивно. 51-65. Повторно моменти на Куманово. После отчајниот старт, полека домаќините покажуваат заби. Регбу. Вашингтон, убаво исмали Холмс, за три поени, прекратко, судите велат, прекршок од кого? Од гостинскиот кошаркар, Чачиашвили. Има и две слободни фрлања, затоа што гостите веќе го искористија предвидениот бонус. Еве нова можност повторно се намали она висока предност која што цело време ја имаат гостите во текот на денешниот меч. 52-65.
Gligor Ivić precizen i vo dvata обиди. Осми поен, 53-65, 3 минути до крајот на третата четвртина. Маново поангажирано игра во одбраната. Стигнува поддршка и од трибините. Шут за 3 поени, промашува. Офанзивен скок од одбојка. Прецизен леви. Дјуканович. Настовски. Холмс. Зивчевич. 1-1, уште 8 секунди. Зивчевич. До Дјуканович за 3 поени. Промашува. Луис. Тао. Па Ейнсдорф. Судиите велат. Топка од страна за гостите. Поиграњето со нога на еден од домашните кошаркари. Повторно Луис. Оди кон кошот, но тука е Холмс. Се одбија од него како Кунзит. Сега Зивчевиќ во против напад. Одлично положување по асистенцијата на Настовски. 55-67. Москович. И сега Луис. Ейнсдорф. Промашува. Григоријови се бори. Топка за Куманове. Моменти на домашната екипа. Период кој за сега од играта го добива Куманово по лошиот старт. 21-19. За вкупти 55-67. Дјуканович, Григоријевич, Холмс. Дјуканович, Сивчевич за 3 поени. Промашува, Григоријевич се бори. Успеа да изнуди оваа топка. Нови 14 секунди. Минута и 11 секунди до крајот на третиот период. Одлична представа на домашниот тим во овој период од мечот. Холмс за 3 поени, промашува. Но тука е Настовски од одбојка. 57-67. Голот на Лакан Куманово е до подиску до противникот резултат. Негбу. Имаат уште два мали прекршоци, веќе во корист на едниот. Иро Егбу. Москович. Вашингтон. Удар од далечина на Ейнсдорф. 13-ти поен. Негова трета тројка. 57-70. Зивчевиќ. Още 24 секунди. 13 за Куманово. Зивчевиќ, повторно тој е со топката. Најрасположен за игра. Глес не успеа, али имаше прекршок. Судиите велат играта да продолжи. Против напад на гостите, брза акција, екстра пас во аголот, промашување. Повторно Луис, одлична комбинација, Ейнсдорф, 15 поен. Уште 3 секунди, мора да се бие Дјукановиќ. Со звукот на сирената не успеа да реализира. 57-72 во пресрет на последните 10 минути од надпревара. Yeah.
Настартот сме на последните 10 минути од второто коло на Бибол Кошаркарската лига на мечот помеѓу Куманово и Хапел Галел Елион, 57-72. Третиот период повторно во финишот по поените на Ейнсдорф им припадна на гостите 23-24, но одлични моменти за тимот на Куманово, кој што би требало да биде патокас и во иднина за надпреварите кои што ќе ги имаме од домашниот шампионат, да покажеме дека самиот лошиот старт на сезоната е само една лоша епизода и дека може овој тим има потенцијал олека да се приклучи кон самиот врв на македонската кошарка. Се вратиме на надпреварот, првиот напад го има Куманово, Георгиевски за прв пат е на паркетот, со топката е Кейлеп, па се губава комбинација до кој, Григоријевич поседишно, одлична комбинација, 59-72. Иро Егбу. Па Москович. Ейнсдорф. Прекршок на Холмс. Над 15-та во редовите на гостите Нимрот Леви, кој што до сега има 11 поени. На тоа придодаде вкупно и 4 скока, од кој што е еден офанзивен. Две слободни фрлања ќе има за него по прекршокот на американецот. Мислам дека се е во ред со Капланович и ќе може да продолжи на треверот. Излегува од игра. Се враќа Капланович назад по добрачите во тимот на Куманово. Погодува Леви во првиот обид. 59-73. Погодува и во вториот обид, 59-74. Замена ќе има и кај гостите. На местото на Луис, на паркетот се враќа Омер Тал. Григоријевич. Капланович, Келеп, Настовски, може сам, оди до крај, сепак се решава за Георгиевски, за три поени, еве го и Ѓорги, 62-74. Чекори, топка за Куманово. Григоријевич, па сега Настовски. Понатаму Настовски, одличен дриблинг, може сам. Водо Капланович, сега не се реши, ја доле топката до Настовски, уште 10 секунди. Понатаму Настовски, има пробив, одличен блес, но топката не го подсака, ќе има и прекршок и две слободни фрлања. Шесет и 2, 74, 8 минути и 21 секунда до крајот на надпреварот. Thank you.
во групата каде што се овие два тима. Тука се и Академија ФМП заедно со бугарските Балкан, Левски и Израелскиот Макаби Некст Урбан Хајфа. Настовски негоди погоди првото слободно фрлање, Плексен во второто, 63-74. За сега, ова е прв поен, една асистенција и еден скок има новото заселување на Куманово. Тала е со топката. За сега Леви, оди сам, ја додаде топката до Ироегбу, за три поени, повторно погодува. За него ова е четврта тројка. Од седмиот обид. 63-77. Георгиевски. Келеп. Понатаму Келеп. Григоријевич. Оди сам. Ја додаде до Настовски. Убаво пробива. На втора област одлично. 65-77. Има одлични атлетски способности. Тоа го искористи во овие моменти. Ироегбу, а сега Леви, Чизицар за него, 65-79. Настовски. Натаму Настовски. До Капланович. Капланович од табла. Убава комбинација, 67-79. Осми поен. Ироегбу. Се знае кој е прва виолина во тимот на израелскиот представник. Повторно Леви, прецизен. Сепак тоа беше Москович. 67-81. Настовски. И понатаму Настовски. Капланович против двајца. Ја загуби топката на момент, тука беше Настовски. Сега тој еден на еден против Вашингтон, повторно Настовски. Само доверба расте кај него. Момент и на него, 69-81. Пети поен. Ироегбу. Сега Вашингтон, со обидена сила, не успеа. Но тука е Леви, негов нов офанзивен скок. Топка кон Москович. Од неговите нозе заврши во аут. Нова можност на Куманова со евентуален шут за три поени да дојдеме и до едноцифрена негатива по подолго време. 6 минути и 2 секунди до крајот на надпреварот. Григоријевич и Георгиевски с него одигра. Холмс и Зивчеви се враќаат на паркетот. Джуканович го предводи нападот. Прекршок. Непотребна реакција од страна на Джукан Джуканович. Дали тука Тал го удри за ваква реакција на секогаш милиот и сталожен Джукан Джуканович. Предизвига реакција која што не е типична за него. Надпреварот продолжува. Топка од страна ќе има само за тимот на Куманово. Зивчевич, Джуканович, Зивчевич, сега ни е потребна тројка, Капланович, прекршок над него, трет тимски загуб, Галил Елион, нови 14 секунди за Куманово. Топката треба да фали Джуканович. Капланович. Понатаму Капланович, Настовски. Холмс. Зивчевич. Уште 3 секунди, Зивчевич. Од голема далечина, непрецизно. Останува 69-81. Еднаш брза транзиција од одбраната во нападот на гостите. Леви. Тал, сега тој за 3 поени погодува. 69-84. Джукан Джуканович за 3 поени. Не возвраќа.
Mosković. Топка кон леви, но тука беше Ѓукановиќ, успеа да му избија неговите раце и да се избори за оваа топка. Протести на леви. Треба една техничка грешка, премногу ги толерира судијата Јокич, чисто барем да се освежи буџетот на Бибол Лигата. Да не биде Бадијава, се ова 69-84, 4 минути и 53 секунди до крајот. Победникот одамна е решен. Се работи за чест, да, досудена техничка во меѓувреме, која што ја искористи Зивчевиќ и го погоди слободното фрлање, 70-84, кима напад за Куманово. Ѓукановиќ. Холмс, на него двајца, повтора Капланович, Зивчевиќ, и 60 секунди. Повторно Зивчевиќ, за 3 поени. Имало прекрашок од страна на Вашингтон, има и 3 слободни фрлања. Максимално ја користи секоја дупка во одбраната на гостите и доаѓа барем за сега до бројката од 21 поен. Него поводи првото слободно фрлање. 4 скока, една асистенција, една одземена топка и 2 загубени е билансот до сега на Ненад Зивчевиќ. Во вториот обид погодува. 72-84. Прецизен Иво. Вториот, односно третиот обид, втор погоден за него. 72-84 стои на семафоро. Прекршок во меѓувреме. Досуден во колис на гостинската екипа. Втор за Куманово. Тал, Москович. Вашингтон. Леви. Удар од далечина. Промашува. Еве нова можност за Куманово. Сепак имало прекршок од страна на Зивчевиќ. Во дуелот со Ејнсдорф. Трет тимски, втор за Ненад Зивчевиќ. Топка од страна за Галилелион. Тал. Леви, сам за 3 поени. Прецизен. Ова е веќе 11-та тројка за гостите. 72-87. 4 минути до крајот на мечот. Повторно Настовски. Сам, имаше тука прекршок. Има и 2 слободни фрлања за него. Сега Андреј Настовски скромни 5 поени, 2 асистенции и 2 загубени топки. Шанса да го поправи својот учинок. Непрецизен во првиот обид. Половичен успех, 6 поен, 73-87. Келев се враќа на паркетот. Настовски излегува од игра. Москович. Тао. Москович. Одлична комбинација. Но на крајот не беше прецизен Левин. Келеп до Холмс. Оди сам Холмс. Како на баскет. Искуството беше пресудно во оваа ситуација.
za 14. poen. Асигурите Гелак Шекори. Одлично тука Комци изреагира. И го принуди Јувал Левин да направи Чекори. Нова можност за Куманова да дојде до едноцифрена негатива. Кејлеп Дјуканович. И понатаму Дјуканович. Убаво до Капланович. Далеку на добра шот. Неуспешен обид. Москович. И понатаму Москович. Одлично додавање, еден бекдор. За лесни поени на Коен. Први на денешниот меч за него. 89-75. Зивчевиќ одалечина, браво. Уште една негова тројка. 26-ти поен. Далеко најефикасен на мечот. Но тука е Москович. Лесни поени, како на трени. 75, односно 78-91. Ги поправија бројките на семафорот. Сега Зивчевиќ, повторно 1-1. Отсвртување. Уште еден негов кош. Далеко пред сите, 80-91. Москович, сега Зивчевиќ успеја да одземе топ. Повторно Зивчевиќ положува 28 поен. 82-91, по подолго време Куманово има едноцифрена негатива и ја врати колку толку неизвестноста во овие последни две минути од надпреварот. Само за подсетување дека Куманово барем за сега го доби овој четврти период, 25-19, иако остануваат уште скоро 2 минути, поточно 1 минута и 51 секунда и се врати неизвестноста. Како што тргнаа работите на моменти, помисливме сите дека може би ќе биде дебатал на овој меч, но покажа заби домашните кошаркари, се вратија на мечот и ќе видиме како ќе биде конечниот исход од оваа средба. Москович. А сега Леви. Одлично во одбраната затвараат кошаркарите на Куманово. Повторно Москович. Оди сам. Се прошета, положи. Ја прекина оваа серија на Куманово. 93-82. За него веќе 20 поен. Дјуканович. Зивчевиќ. Повторно Побина. Над него направиме прекршок и има нови две слободни фрлања за дефинитивно најдобриот на денешната средба. И во двете екипи вкупно 30 поени зад неговото име. Две погодени тројки, 8 реализирани удари за 2 поени и од линијата за слободни фрлања. Ова е веќе 9-ти погоден обид од 10 упатени кон кошот. Има 4 скока, една асистенција и 2 украдени топки. Непрецизен во вториот обид. 83-93.
Tono Mosković, levi. Dobro odi ova akcija. I tal pogodova za 3 poeni. 96-83. Đukanović. До Капланович, има доволно простор, се ослободи. Гина Самари против ничките кошаркари. И за него ова ке 11-ти поен. Лука Димитриевски на паркетот. Григоријевич успеа да одзеде топка, па сега Зимчевич, кога се шутира, ја остави топката за Григоријевич. Капланович, добиде за 2 поени од спортување. Неуспешно останува 85-96. Повторно Григоријевич. Не успеа да ја одзеде топката, за кратко ја имаше, но таа заврши во рацете на противничкиот кошаркар. Келеп направи прекршок во меѓувреме на Москович. Четврти прекршок. Топка од страна. Тал ќе треба да ја уфрли во игра. Леви. Против Капланович. Тал. И понатаму Тал. Удар од далечина. Неот за гостите. Конечни 87-96. За веќе нова победа за гостите, а пораз за домашниот тим во Балканското надпреварување. Од почетокот до самиот крај ја има израелците предноста, со што покажа дека се еден од претендентите за освојување на оваа надпреварување оваа сезона. По четвртини 13-26, 21-22, 23-24 и 30-24. Најдобар на паркетот воопшто беше Ненад Зивчеви со 33 поени, додека според ефикасност на кај домашната екипа се истакна Джонатан Александра Холмс со 14 поени, додека 11 реализираше Каплановиќ, а 10 завршија за димето на Стефан Григоријевиќ. На спротивната страна, кај екипата на Хапоел Галил Елион, најдобар беше Ике Иро Егбу со 22 поени, 18 реализираше Нимрот Леви, додека 15 за димето на Исијан Ејнсдорф. Почитувани гледачи, уште еднаш поздрав од спортската сала на Средното економско училиште Перонаков. Следниот предизвик за кошаркалите на Куманово ќе биде повторно македонското домашно првенство и надпреварот против ФМП Академија, кој што е закажан во понеделник. Ви посакувам пријатна вечер.